Општина Берово го доби првиот тестинг центар во регионот за стекнување со IT вештини и странски јазици потребни за вработување во државниот сектор и за унапредување. Денес во бизнис инкубаторот свечено беше отворен центарот од страна на Цертипорт, во кој е предвидено со вработените од локалните институции и невработените лица да се одржуваат обуки и да се спроведува тестирање за Microsoft Office. Овој тестинг центар веќе е лиценциран од почетокот на оваа недела од страна на Цертипорт, кој што е официјален застапник за тестовите на Microsoft Office Specialist за Word и за Excel, како и за редица други тестови и сертификати што се неопходни за вработување на младите лица во државна администрација, како и за унапредување на државните службеници кои што сакаат да напредуваат на нивните работни места. Го отвараме тука во вашата општина Берово, на наше огромно задоволство, бидејќи веруваме дека ќе биде навистина од голема корист и бенефит за сите граѓани кои што до сега, наместо тука да си полагаат и да се обучуваат, беа приморани да патуваат со километри до соседните градови, па и во Скопје, за да може да се стекнат со овој исклучително важен сертификат МОС Word и МОС Excel. Општина Берово го обезбеди просторот во бизнис инкубаторот во кој ќе се спроведуваат обуките, а ќе им служи и на граѓаните од околните општини. Сите граѓани на општина Берово, па и, како што рече мојот претходен соговорник, и на граѓаните од општина Пехчево, од општина Делчево, Македонска Каменица, еве Виница тука ни е близу, дека ние како локална самоуправа се потрудивме, а пратејќи ги позитивните законски одредби кои веќе наложуваат на јавната администрација да имаат добиено сертификати за познавање на странски јазик и за познавање на ЕИ технологија. Мислам дека со отварањето на тестинг центарот ќе овозможиме на сите кои се заинтересирани, и вработени и невработени, да ги стекнат овие сертификати. Во центарот ќе работи сертифициран обучувач кој ќе ги спроведува обуките. Во текот на 2016 година е предвидено, значи, да се држат обуки од МОС, Microsoft Office Specialist Word, Specialist Excel, напредно и основно ниво и од двете области, Adobe, мислам дека имаше Photoshop и IC3 Digital Literacy. Очекуваме дека ќе има огромен број на пријавени кои што ќе ги посетуваат обуките овде кај нас и очекуваме соработка со институциите и со сите невработени лица. Од Цертипорт најавија дека од наредната година во соработка со Агенцијата за вработување овие обуки за невработените лица ќе бидат бесплатни.